Во руралните средини не достигаат матични лекари. Од планираните 96 амбуланти со рурални матични лекари, функционални се само 44, а празни 52, односно над 50%, што е аларм за итни мерки. Од ФЗОМ најавија промена на правилата и можност за поголемо финансирање за да се привлечат млади доктори кои би работеле надвор од градовите. И во таа насока сакаме да го измениме правилникот кој ја регулира оваа работа, да обезбедиме натамошна либерализација на условите за рурални матични доктори и да видиме кои се тие пречки што ги оневозможуваат младите доктори да започнат да работат како рурални матични лекари. Според Клековски, решението ќе се бара преку консултативен процес, односно сите кои се заинтересирани, но и постојните матични лекари, до 1 ноември 2025 година на имејл адресата ruralno@fzo.org.mk да ги достават своите предлози како да се реши проблемот. Според првиот човек на ФЗО, освен проблемот со руралните матични лекари, голем недостиг има и кај матичните лекари во неруралните места. Многу набрзо ќе мора да размислуваме веќе не само за руралните матични лекари, туку и за малите места кои не се дефинирани како рурални. Еве, во Ресен веќе се само три матични лекари останати. Демографската, возрасната структура на матичните лекари е исклучително лоша и за десетина до 15 години ќе имаме сериозна криза во покриеноста. Затоа Клековски смета дека сега мора да се преземат сериозни мерки за Македонија да не дојде во ситуација на 30 до 40 километри да нема доктор достапен за населението.